Пораката за маршот се работи за три работи. Статистиката е направена за последните 2 до 5 години наназад. Најголем процент од рак на дојка од Македонија, неофицијално дознаваме дека доаѓа од Гевгелија, додека исто така и други форми на канцер. Значи, бројката варира од 90 на заболени, ново заболени или починати лица, на ова мала општина, значи, процентот е многу голем. Имаме исто прашање затоа што има одобрена сума на нега, околу 3600 денари. Хемотерапијата е во Скопје. Скопје е многу далеку. Значи, имав јас едно видео објавено порано, право на здравство. Се отвара нова клиника во Скопје. Значи, немам ништо против градот Скопје, меѓутоа треба таа клиника да биде достапна до сите. Значи, овие луѓе, плус минус 90, бројката што варира, значи, треба месечно да патуваат или неколку пати месечно за Скопје, кои што трошоци се одобрени, меѓутоа не 100%. Има луѓе кои што не се осигурени, најосетливата категорија на луѓе, кои исто треба да одат на хемотерапија, им требаат лекарства, исто така витамини и ред други работи. Значи, сакаме и исто кои се причинителите за канцер. Зошто е толку голем процентот во Гевгелија? Исто и во нашава држава, меѓутоа сега работиме на локално ниво. Значи, нашата цел во маршот е да ги спомнеме загубените жители од општина Гевгелија. Можеби луѓе ќе дојдат со нивно име и презиме, или пак само почит да се одаде. Исто така да ги охрабриме луѓето кои што се заболени, затоа што има доста луѓе кои што се излечени. А и да помогнеме да се формира здружение, кое што паралелно ќе работи исто и за помош на канцер пациентите, меѓутоа и паралелно ќе работи на истражување од каде доаѓа, затоа што причинителите може да бидат, како што веќе сознаваме, има доста причинители за кои што би можело да се дојде до оваа болест.